Другарки и другари, почитувани делегати, ви благодарам на огромната доверба, чест и обврска која што вечерва на овој наш 18-ти конгрес за доверба беше даден на мене како претседател на партијата, на нашиот заменик на партијата, на нашиот централен одбор и на нашиот надзорен одбор. Дозволете да констатирам неколку работи. Ова е можно само во Социјалдемократскиот сојуз. Да сме среќни, горди, заради тоа што сме СДСМ. Вечерва знам дека сите знаете дека нема ниту победници, ниту поразени. Победи тоа со кое што сите ние се гордееме. Демократијата, дебатата. Ве уверувам уште еднаш дека сите излегуваме многу помудри од тоа што бевме денеска пред 11 часот. Сите уште поорни за заедништво, за единство, за цврстина, за сплотеност. Но секако, конечната цел наша се знае која е. Ќе бидеме радосни и ќе се веселиме кога Македонија ќе ја подготвиме да спроведе слободни и демократски избори и Македонија да ни биде подготвена да биде земја во која што ќе владее правото. А веднаш после тоа, ви гарантирам јас, а ми гарантирате и вие, веднаш после тоа Социјалдемократскиот сојуз ќе победи. Само да ги постигнеме овие цели. Мораме вечерва да заминеме сите заедно убедени дека сме среќни заради демократијата наша, не заради гласовите или бројките кои што ни се соопштени. Оваа демократска дебата е можна само во СДСМ. На сите други партии во Македонија ќе им треба многу време да го достигнат нивото на демократија која што го има во СДСМ. Да се гордеете и да бидете среќни заради овој квалитет кој што го нуди само нашата партија. Сакам уште еднаш да ги испорачам пораките кои што денеска провејуваа во дебатата. Не само од мене и од раководството на партијата, туку и од сите вас, без разлика дали дискутиравте во полза на довербата или во полза на недовербата. Сите заедно денеска испративме порака дека си ја сакаме СДСМ, дека веруваме дека Социјалдемократскиот сојуз е единствениот политички субјект кон кој што се свртени очите на цела наша македонска јавност. Дека денеска, по пат на оваа дебата, дефинитивно излегуваме многу помудри од порано. Ве уверувам сите дека како ваш претседател, кој што добил легитимитет и доверба во време навистина специфично и за нашата земја и за нашата партија, ќе градам единство со сиот свој капацитет, со целата мудрост. Пружам рака на соработка до секој. Се што беше денеска кажано беше добронамерно и беше коректив на раководството кое што вечерва доби доверба. Ве уверувам дека знам дека и тие што беа за доверба и тие што беа против довербата, малку сме. Ни требаат многу повеќе. Сите заедно да го привлечеме вниманието на многу повеќе луѓе надвор од нашата партија. Да градиме сојузи со сите прогресивни и демократски сили во оваа наша земја, заради тоа што сите заедно, можеби јас најмногу како прв човек на партијата, си го носиме бремето на одговорност Македонија да ја нормализираме, да си ја вратиме татковината во рацете на граѓаните. Ви посакувам вечерва ова да не понесе, за да бидеме уште похрабри, да бидеме уште порешителни, да бидеме уште поцврсти. Македонија е во прашање, а ние сме прво повикани. Нека ни е со среќа, Господ да ни дава памет, мудри одлуки да носиме за нашата Македонија. Да сте ми живи и здрави, со Господ напред.